zgjedhore, po duhet më detalisht të sqarohet në opinion se çka. Besproqisten i zbiraçki spisok një maferi demokratski izbori smete atë analitiqarite. I zbiraçki o spisok sta në referenë za ekspertite, potencira vo emisija ta Klik Plus në albanski jazik Izet Zekiri. Što se slučuva su izbiraçki o spisok i kako dojdov me do ova situacija, prašuva Zekiri. Ne aktualisht bas progresionit... Vo momentot vo Makedonija živea 2.250.000 luge, a ne izburite od 2014. Godina imaše 1.780.000 glasači. Ako analizirame, proizlegova deka pod 18 godišna vozrast se 550.000 luge, lica koji nemaat pravo na glas. Ako ova brojka ja minusirame od 2.250.000 građani, ostanuva 280.000, fiktivnata brojka na glasači koju ova vlast ja koristi za izborna manipulacija. Избирачкиот список е жежо костен каде партиите најмногу се сопнуваат, вели Ивана Туфекџич. Според неа, Државната изборна комисија сега ќе има многу тешка задача да спроведе, како што вели, така наречен мини попис со вкрстување на податоците. Ние ќе имаме проблем доколку има само еден човек кој што е фантом во избирачкиот список. Зато што тоа ќе значи дека граѓаните немаат доверба во избирачкиот список, партиите уште помалку. Ако земеме дека локалните избори 2013, да речеме во центар, имавме граѓани кои што добија лични карти, а се отпустец. Туку се наметнува проблемот како се издаваат лични карти на граѓани туку така. Дик ќе има многу работа да обезбеди кредибилен список, вели Туфекџич. Имавме еден неверојатен тренд растечки на избирачкиот список. По 10.000 гласачи годишно. Прашањето се поставува, ако Дик има врвелат, 78.000 граѓани се иселени до 2015 година. Тоа се оние граѓани кои што се пријавени дека се иселиле. Во тој случај, нејасно е како растел избирачкиот список. Лидерот на СДСМ денеска рече дека очекува фиктивните гласачи да бидат избришани од избирачкиот список. Сега очекуваме повеќе од 100.000 фиктивни гласачи да се избришат од избирачките списоци. Немам што да коментирам што кажал Заев, рече Данила Рангелова од ВМРО ДПМН. Според неа, за прочистувањето на избирачкиот список треба да се произнесе ДИК. ВМРО ДПМН напротив инсистира што побрзо да се прочисти избирачкиот список и да излеземе конечно на гласање. Од Државната изборна комисија веќе информираа дека вкрстената проверка на податоците започнува од утре.